Денеска на лице место ќе напоменеме нешто за роденденот на планетата Земја, кој имено се одбележува денеска во 193 држави, вклучувајќи ја и нашата Земја. Имено овој ден за цел има да ја подигне самата свесност кај јавноста за зачувување на самата животна средина. За прв пат овој ден се одбележал во 1970 година во Соединетите Американски држави, а веќе од 1992 година се одбележува ширум многу земји во светот, односно се одбележува во светски рамки. Денеска од лице место ќе ставиме акцент на оваа тема заедно со мојот денешен гостин, господин Жарко Илиевски од Центарот за климатски промени. Да му посакаме добро утро. Добро утро и на сите гледачи, исто така и среќни великденски празници и исто така честито роден ден на планетата Земја. Верувам дека убаво ќе го честитаме самиот роден ден со овој разговор, со оглед на тоа дека вреди да се зборува на ваква тема. На самиот почеток сакам и да кажеме нешто општо за самиот ден, односно што символизира истиот, која е главната символика? Главната символика е дека на овој ден се символизира единството на целата планета во идејата за заштита на животната средина. Значи, на овој ден се преминуваат сите оние граници, етнички, културни, религиозни граници и сите луѓе, едноставно е ден во кој што сите луѓе заедно действуваат во активности кои што одат во насока на заштита на животната средина. Тоа значи дека овој ден представува означување на тоа дека планетата е, значи, наш единствен дом, барем засега, нели? Во овако и мораме да зачуваме затоа што таа не храни, мораме ние да се грижиме за неја за да можеме, нели, секако и да преживееме. Самиот ден, значи, како што споменав, значи означува, символизира единственост на човештвото. Значи, еден од тие денови кога човештвото заедно се интересира за својата, не само за својата иднина, туку и за својата сегашност. Исто така символизира, нели, како што спомнавте, решение на самото човештво кон одржлив животен стил и секако означува, односно символизира активизам и на голем број организации и секако едукација, значи едукација за планетата Земја, незините можности и начините како да заштитиме. Во однос на тоа како да ја заштитиме, ќе прашам кои се оние еколошки предизвици со кои се соочува нашата земја? Кај нас, нели, како и секое општество кое што сака да се развива, значи не е тоа само кај нас, туку и во светот, но генерално кај нас знаеме дека најзастапен е загадувањето на воздухот, не е проблем кој што, иако ќе речеме во зима генерално е застапен, и другите делови од годината е застапен во големите градови, во индустријските градови. Знаеме дека начинот на грејење во нашата држава, начинот на транспорт, значи со постари возила, дизел, кои што користат дизел гориво. Потоа од индустријата, значи испустот од индустријата и доста други, да ги речеме, загадувачи влијаат на неговиот квалитет. Од друга страна пак имаме последици од климатските промени, значи екстремни суши. Екстремната суша предизвикува сушење на шумите до таа мера што дури, нели, знаеме од минатото лето дека дури и со мал оган може да предизвика огромни пожари и губење на огромни шумски површини, на оштетување на имоти на луѓе и не дај Боже, нели, загрозување на човечкиот живот. Исто така немалку примери има и низ државата за загадување на реките, дали тоа ќе биде од некои индустријски објекти, дали ќе биде од несредена канализација која што се испушта во реките. Освен овие, да ги речеме, и генерално најголеми проблеми кои што ги имаме, се соочуваме и со, нели, движење има, но сепак е мал растот на употребата на обновливите извори на енергија. И секако би кажал дека
не е тоа проблем еколошки, но е интересно да се спомене дека активизмот во поглед на невладините организации и граѓанските активности треба да биде заеднички, односно да се окрупни некако за да може да се делува по-добро на овие предизвици. Овие еколошки проблеми кои што ги напоменавте, верувам дека се многу познати за јавноста, но колку од самиот поединец зависи за тоа дали ќе се зачува нашата животна средина, односно оние мали навики, колку сметате дека поединците се свесни за нивните мали навики дека влијаат врз самата животна средина? Секако дека мораме да кажеме, нели, сами луѓето никој ништо не може да направи. Значи, односно со нашите постапки треба да бидат, знаеш, секој да постапува паметно и кога ќе се тие постапки кога ќе се соберат на огромна, нели, маса на луѓе, може да се видлив резултат. Што сакам да кажам? Значи, секој треба да има во предвид дека на многу мали и многу мали начини може да и со многу мали постапки може да придонесе за заштита на средината. Дали тоа ќе биде со штедење на електрична енергија преку исклучување на светилки, менување на светилки со штедливи. Дали тоа ќе биде некоја минорна работа како исклучување на чешмата додека на миење на заби. Дали тоа ќе биде некој малце по крупна, да речеме, активност, рециклирање на отпадот, намалување на отпадот. Исто така во исхраната да употребуваме производи кои што се локално производство, нели, за да го анулираме транспортот како во тој дел. Секако да се биде гласен, тоа е, нели, да се биде гласен во однос на она што не е добро, што се прави лошо за природата, како исфрлање отпад на места кои што не се за тоа. Значи, такви активности се многу мали, ситни, но кога, како што реков, ќе ги употребите во голема мера се интересни. Секако и да споменам, транспортот, кој што, нели, кај нас е исто така голем проблем, посебно за овие порамните градови во Македонија. Еве, времето станува веќе убаво. Не мора да се оди со возило на работа, доколку патувате 5 до 6 километри. Можете да земете велосипед, секако имаме велосипед, а и градовите и општините имаат субвенции за тоа, така дека време е да се почне да се прави тој мал чекор и да загадувањето на воздухот од автомобилите да го намалиме. Благодарам многу за одвоеното време. Благодарам и на вас. Се надевам дека овој разговор беше користен во однос на самиот денешен ден, светскиот ден на планетата Земја, кој имено се одбележува, како што напоменав и на самиот почеток, во 193 држави ширум светот. Се разбира, се одбележува со голем број на активности и кампањи во однос на самата зачувување на самата животна средина.